Поради манипулативното и нечесно владеење на политичката гарнитура на власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Северна Македонија, како и поради сервилната и обезличена опозиција, предводена од Демократската партија за северно-македонско национално единство, кое цело време дејствува и во функција и во интерес на актуелната партија на власт. Втората причина е поради фактот што како коронавирус се размножија политичари како од власта, така и од опозицијата, кои одамна го изгубиле својот компас, својата совест, својот образ. Ние се заветуваме, даваме збор дека ќе го поништиме Преспанскиот договор, ќе го поништиме договорот со Бугарија со кој што се бришат Македонците во Пиринска Македонија, ќе го поништиме фалсификуваниот попис со кој Албанците лажно беа прикажани во 2002 година дека се 25,17% и ќе спроведеме попис кој што реално ќе ја прикаже бројката на населението во Македонија, ќе ја поништиме двојазичноста.